Девечки, здраво! Здраво, Горан здраво. И Наде! Наде и Горан! Добре ми дойдовте в емисията вече. Да, малко не съм навик на това како шанкер се усетям малко. Шанкер! Ама, немаше како да ве сместиме во секунда да реков нека седат тие на тоа место, аз позади како дома ги стоям. Са малце вака ќе ми бидете свртени, ама не е страшно. Иди му се што си минима, ако сакаш. Не, види, лабава емисијата. Не ме пак ја место. Ако сакаш и урок изиграме, не е проблем, лабава емисијата. Пајдушко го знаеш, Пајдушко? Е, не го знам, Пајдушко го знае. Аз рамното го знам. Знам 8 напред, 4 назад. И мање више, доста е, доста е толку. И тешко до едно време, колко можев да клекнувам сега, остарев се, жених ме сваѓаш, кој се жених автоматски, се сдебелваш, козата паѓа и остарваш автоматски. Ако во душата дечи не ќе биде. Шо правите, дечки? Добри, добри. Си пееме да ти си кажам пеете, право, пееме, да. Да, задње време многу пееме. Ве гледам да ти кажам право и затоа си реков, гледам пеат овде, ваму, сабота, таму. А ве реков, кај мене да дойдете вие, шо вака, ќе пеете по други места. Да, да, неделно вака уво. Заш да не? Да, да, абе, ние си пееме да ти кажам, сега баш правихме муабет, не знам ли ти текнува. Првото моје свирење гитара во јавност беше на Канал 77. Јас сум сеуште во шок од фактот дека ти прв пат тогаш свираше гитара. Во живото. Што е најинтересно се решивме да пее, да заедно да изведеме песна што јас никогаш ја немам пеено предходно. Немам правевме никој импровизација, ама толку добро излезе тоа. Да, бе, супер беше. Супер, јас... Јас уште не ти верувам дека ти да, тогаш прв пат фати гитара. Не, имав гитара предходно, не дека немав, знаев по некој акорд, ама немав свирено да речиш оти навиката, да, навиката во прстите, омемањето на акорди е малце потешка, ти акордите можеш да изнаеш. И тогаш беше баш, до тогаш и на настапи одев со пијано, со све, и знаеш, кога речиш пијано, сајзер, ова, она, одма на Аца Лукас ги асоцира нешто српско луѓето. И реков, дај ке земам гитара, ге свирам, и ја зедов ден предходно, вежбав, трзав тие да малце навика да напрам, и другиот ден тргнавме за Штип и си викам, се или пепел ќе напрам се, или јако ќе испадна, и супер испадна. И јако испадна, да. Ти кажам право, супер испадна. Пред колку години ова? Па, има 5-6, барем, ако не и повеќе, не знам. Има, машала, не знам кој роден ден му беше на радиото, ама битно го си поминавме. Ти бе, брат, цел живот пееш, човек, отко те знам. Како си имате запознаено вие од ствари? Не отко те знам, отко не те знам пееш. Како си имате запознаено вие од ствари? Наде, знам од студио ПАП. Тоа беше едно култно место, да кажам, во Скопје. Да, но не знам дали треба да издадеме колку години има в тогаш. Имам правено функција на 16 годишна беше, кога дојде прпат на свирка на РНС и Бенти, доаѓа Наде, вика... Газдава едно девојче сака да отпее нешто. Шо сака да отпее? I will always love you. И викам, добро. Амбициозно. Весь ден ќе те сака, ва? Се качува Наде на бинчето тоа, метар на метар. И од тоганата му историја. Нашата дружба од тоганата му историја стана. Да, 16 години. Да, 16 години. И тоа значи ние кога сме другари. Колко години имаше тоа? 15. 15. Слушай, да не одиме сега во години. Да не влегуваме, не, ама сериозно правиме муавет. Јас, ко ми кажа ти дека си повозрасен од мене, дижи ми очи не ти вервав и ден денес не ти вервам. Јас не знам вие како гледава, мене ми личи како да е помлад од мене. И то баги помлад, а имаме разлика, да речиме во години. Мајндсет од Валјда. Браво, браво. Така треба бе, брат. Јас тоа го зборам. Дедо ми му славевме. Слушай, постар сум од двајцата заедно. Да, да. Му славевме. Не. Му славевме на дедо ми 100 години пред таму после Свети Никола, точно 100 години, и да го видиш, значи да го видиш, нема шанса му видиш годините, оди таков е како човек. Значи си збора, си трча на савајле, си прави муавет. Човек кој е, како ти кажам, тој мисли дека е млад. И вистина, затоа има 100 години, не се замара со ништо. Јас ако ти личам дека не се замарам, е рачуне овој милион пати плюс, поќе не се замара. Ништо го не му трепнат. Да ти кажам, и се трудам шо поќе да влечам, оти убо било, гледам живеат луѓето долго, така шо знаеш, да. Убо и миди. Да, дечки, кај...
се немаме одамна видено, одамна немаме правено некој мавет. Јас немам некој посебен лабаф е концептот тука. Прашање спремни немам. Албум кога и чекате не ве прашвам. Кога нова песна, кога она не ве прашвам. Сакам да ве прашам, пошто си свирите редовно и си настапвате редовно. Кој е ви омилен, не е омилено место туку во смисла поке сакате да настапвате во кафичи или во клубови или на голема сцена некој или со оркестар, како кој ете надич прво тебе да те прашам, кој ти е тебе најомилено место да речеме? Бориме за сите настапи како да, ти... генерално, да, така? Генерално. А дефинитивно мене ми е во мојата втора дома во опера кога изведувам представа. Исклучиво би издвоила представа. Затоа што самото, како да кажам, искуство, самото доживување на сцена што се случува е неописливо. Самото тоа дека треба нечи лик да оживееш, заедно со сите твои драги и недраги колеги. Сам недраги немам, не би рекла дека имам недраги овој збор. Ама добро се, стално има некој на работа. Не, баш напротив, би рекла дека со сите колеги добро стојам и има взаемна почит, ако ништо друго. Со нашиот оркестар, дефинитивно, они ми се многу голема поддршка. Особено во последно време, колку почесто пеам, толку повеќе се дружиме, толку повеќе осеќам нивната поддршка, љубов и дава голема, и да кажам, мотивација, инспирација. Дефинитивно. Сите тоа нели она... Абе, види, фамилија го гесте, знаеш поинако да, е малце. Да, ваш, како фамилија, исто, исто, ги доживувам. Да, и со бендоите исто дури, знаеш, кој ќе се соберат и кој ќе се дружат, кој ќе се како фамилија комплет, многу поке му цути работата, отколку кој се присобрани чисто за да завршат приказнат. Да. Ти, брат, кај се гледаш најмногу вака? По сцените, да речам, кај ти е најлабаво, кај ти е најмило? Па не, Наде, например, тоа што го спомна, можам да кажам, ете, сум настапувал ја на таа сцена, нели, со поп музика, меѓуто има една посебна магија, и тој настап со жив оркестар, значи, неописливо. Е, сега, например, клубови, дискотеки, се зависи од луѓето, од атмосферата. Значи, може и... не знам, во некој најмало место да си поминеш многу убаво и обратно. Многу поубаво да си поминеш во некој поинтимно место, отколку негде во хаос. Јас ти кажам искрено, сега ќе речам дур се женив, не дур се женив, туку дур бев помлад да речиме, не оти сум престарен, ама било ка... и сегде ми беше замера, кафич, клуб, одиш, урла, шау, луѓе, хаос. Сега некако последниве години се... Поки ја сакам ова другата сцена, ова бината са, не дека ќе дојдам во опера да пеам, иако тоа имам завршено, луѓето многу и не знат, ама нема врска. Да. Баш со Иван во некој од минатите емисии правихме муавет Иван Нумовски, пошто сме школски колеги, мислам колеги од факултет сме, и луѓето за него знаат, тој е баритонот Иван Наумовски, а јас сум Виктор Апостоловски, овој на Идол шо пееше, никој не знае дека го завршен на факултет. Да, ама нема врска, не. Ритко кој го знаете податок. Да, никогаш не ми било то да речам некоја, не знам, цел или некоја, не знам, желба животна да пеам по опери и така натаму, и то баш уште во прва година, пошто стално фалат тенори, уште прва година кога бев, дојдоа, еј дечко, мора да дојдиш хорот, у тенори, викам. И јас, кој шо ме дал Господ, дете од Байро, колку пари давате? Шо е плата? Да име гледате, како плата студенци? Дечки, јас сум студент и мене ни треба пари, баш дека сум студент. Ако има плата, да идам, ако нема. Не, ти треба дојдиш за искуство, она, и не ојдов. И мислам, немам ништо, јас ги разбирам сега од ова гледна точка. Тоа веш бев тинеджери, ми треба, ми беше битно да имам некакви финансиски средства. Така, не одеше воопшто. Збориш да вие надворишете хорови од надвор од академија или? Не, зборам за опера. На академијскиот? Да, бе, за во опера, за представи, за такви работи. А, во опера, така. Иначе за хорови, не да одев во хорови, во сите имам пеено скоро во Македонија, шо се. И то па претежно беше бесплатно ради пријател, ради ова, ради она, исто и проарс да ги поздравам со Татарчевски. Исто и со нив имаме пеено. И од мене поздрав. Да, и треба го викнам и него некоја мисија, то го зборам одамна, ама и ќе го викнам некој ден, многу интересни мавети може да направиме. И некако никогаш не сум се гледал на таја бина, ама на бините, мислам, не се гледам во такво светло, ама во ова светло и со тоа што планирам понатаму да го прам,
Дефинитивно се гледам на некоја поголема. Да, са не толку Джастин Тимберлек, ајде зис. Шала, шала, ме подсекаш многу на него, знаеш. Предпоставам, подсеќам многу луѓе и ако... Најмаќе поради тенорски од Тембр. Да, ама, ше ке гав, сето тоа што планирам да го правам во иднина, некако се гледам на тие поголемите сцени, повеќе отколку на овие што се по локалните, што не значи дека нема се собираме негде да си трзаме гитарче. Следен настап на сцена таква во театар кај нас со Джастин Тимберлек. Види вака, не е дека не е можно, ти кажам право. Ке ми кажиш после што е работата, ке нареди имате нешто, прајте некое... Уште не се согласи? Сега ќе го видиме пред камера. Ајде да ми кажи, ајде да ми кажи. Ајде да ми кажи. На 28 февруари имаме концерт, гала, Оскаровски концерт, значи посветен на овогодинешниот избор на Оскари. И сега во чест на Оскарите, заедно со Миланка Рашич, ќе приредиме едно музичко и видео патување низ годините на Оскарите со одлични оперски пејачи, естрадни пејачи, со оркестарот на Национална опера и балет, и издружение на джез музичарите, па не е естрадни пејачи. Поубавите филмски нумери, всушност, имаат се од Джастин Тимберлек. Да, да, да. Си го бива детето. Од анимираниве филмови. Да, го бива, го бива, не можам да речам. Тебе одлично би ти легнале, така што. Да, мене не ме бива толку, ама мислам дека ќе си залепа. Мене ако ме прашуваш, ќе ќе биде. Треба да си дам. Мене ако ме најдовте, кај ќе биде, кај ќе биде? Во Национална опера и балет, значи тоа е проект на Национална опера и балет. Со оваа година со здружение на джез музичарите заедно како две институции. И како што кажав Миланка, замисли се споја класичари и джезери човече. Па да, ама тоа е супер соработка. Мене супер, многу, многу ме радува таква соработка, да, затоа што ете, здружението на джез музичари стана национална установа. И одлично е да има соработка помеѓу тие установи. Така, така е дефинитивно. Дефинитивно. Ја не го знаев овој податок. Да ти кажам право, види, вака ме примамува, треба да прашам жената. Значи, прво тоа, пошто сум женет човек, прво да прашам жената дали сум слободен. Ако сум слободен, ќе направиме онакво, не е проблем. Знајќи треба да разговараме. Која песна... Која камера снима? Која песна е од Джастин во ваквото? Од Тролс, од Цртанот? Can't Stop the Feeling, да. Како беше тоа? Па и Тролс. Не го знам текстот, но да. Can't stop the feeling in my body. Can't stop the feeling, I can feel it in my body. Може, може, да. Весело песниче, може. Ке излезем, ке му го пеам тој голову. А само толку ке... Сега тој до душа многу игра во онаквите, а само толку ке играм вака со почлукнување, со поломако. Можеш ти, можеш. Достаеш, не. Може, хома сега малце на килажи имам качено. Хипи, хипи. Because I'm happy to have sorry for Elle Williams. Не, не, Джастин, ама... Така некако беше. Sometimes she's here, you take a break. Може, може, ќе ги спојме некако, ќе направиме некоја финта. Си го имаме ние со музичарите таму. Чим се и джезери, класичари, ќе се најдиме ние, не е страшно. Да. Јако, ама тоа е тоа, ќе се соберат многу музичари, чувството на бината е многу полво. Затоа некако, како си созреваш, веројатно затоа и мене ме тегни вака поке таја сцена, отколку овие што сме ги врвеле свирки, ова. Не дека нема правиме свирки понатаму, ама... Да. Не дека и тоа не е забавно, нели, затоа што нели ги развеселуваш луѓето околу тебе, така, стануваат така. Играат, аплаузи исто има. Да, да, дефинитивно, дефинитивно. А, мислам дека друго доживувањето. Да, дефинитивно. На оваа сцена. И јас мислам да ти кажам. Концертната или оперската, како сакаш кажи. И јас мислам да ти кажам право. Мислам дека и жена ми ќе се сложи. Пошто шо по клубој ќе одиш таму негде, кузнај каде, вака баре на бината фамилијата. Оскарите не се мала работа. Не се, не се, дефинитивно. Во Холивуд се не големата, па мислам дека и голема честа да... Не, голем гала. Да, дефинитивно. Да се настапи на... Мислам дека ќе биде интересно. Со ред карпет, со... Много настани ќе има информација. Па може со телевизија да ќе дојме со камера. Треба да најдеме кој ќе не дотера. Јас се зафркавам, брат ми уствари ме зафркавам и пушта некој со микрофон и со камера, кај што стои, кај што бе, ете си ми, вели, снимаш, пеш све историја. Тој си. Да, треба да направиме некој. Личи на тебе, да. Да, кажи ми, Надич, ти вака како
не си највозрасна во собата, ама си највозрасна животно гледано, пошто фамилија, деца и така натаму. Не знам дали ќе ме уплажиш или ќе ме бодриш сега понадам. Како е вака женетиот живот? Пошто јас сум уште во медот сега. Мене ми убајна моментално. Тебе ти е убав сега, тебе ти е најубото. Не знам дали сум јас човек што треба да се... Дали е меродавна да ти кажа. Отивеш, ова има врска. Слушай, три деца има Наден. Не, ако јас сакам и пет, не е проблем, децата, само дали... Децата, дефинитивно, најголем благослов. Нема ништо пубаво да си родител, нема ништо пубаво од мајчинството, татковството, како сакаш каже го. Мајки, татки. Нема поголема радост, не постои поголема љубов, ниту поголема инспирација од... нивната поддршка. Еве, например, они се веќе поголеми, имаат 10-8 и 6,5 години. Нивната радост кога ме гледат на сцена или кога ќе дојде неголемиот и ќе ми каже дека они се дели двојазични, како канагјани по татко им. Не знам дали на англиски да го кажа муабетот, доаѓа Максим и вели, Mom, I don't know why there's a big fame about Queen being dead. Као, the Queen is not dead. Деме кралицата, не знам што е фамава со смртта на кралицата, кралицата не е мртва. Викам, да, Максим, кралицата е мртва, ја закупува пред некој месец. Da. Не, јас ја гледам пред мене, не знам зашто споруваш. Така што некој такви има, много опасен за такви некои коментари. Каква закупана ја гледам пред мене кралицата и тука, не може да не те насмета, не може да не те растопи. Да ти кажам искрено, мене ми дојде од муабет од сега момента, не па друг. Да, и исто имаат научено многу убави манири како момци од татко им, например, често кога ќе излезат на двор, ако имаат свекиња, особено за време на јоргованите, јоргованите беа во пролет, ако не се лажам, не? Так, пролет, лето. Би требало, да, јас не сум многу не сум упатен, да. Ке видиме кога ќе разсвета. Жена ми сака да бидам под свекиња да поки, ама јас, за жал, понекојаш ми текнула само. Ке видиме кога ќе разцветаат надвор. Знаат да ми донесат свекиња, да направат букет, да. И сите тројца да се појават со по некоја цвекенце. Тоа е исто многу... исто така, како што реков на сцена, кога ме гледат или кога знаат дека имам некој концерт, мама, најубаво да пееш. Ти секако пееш најубаво, ама и вечер најубаво да пееш. Браво, мислам, најголема поддршка се и так. Браво. Сима се, до душа се во животот, не само кога ќе станеме родители, се во животот се носи нели добри и лоши дефинитивно, страни. Дефинитивно. Има и тешки моменти, има и има секакви, ама дефинитивно преовладуваат оние убавите. Не, ама и треба се фокусираме по генаник, да. Те врат, не те прашвам за такви работи, оти многу ми е и тие прашања не ги можам. Ајде, шо чекаш? Ајде, старите кој пое, ајде. Без разлика дали е за женитба, дали е за деца, за шо е, ајде, шо чекај, чекај. Имаш еден црн хумор околу тоа, ама не можам, не ме изгодна. Не е за на телевизија, ај после ќе го правим. Дај да испееме нешто, бе, луѓе. Се зазборавме, грлото ми си суши. Слуѓе, да си го заврши? Не ни пееш погија? Си го пее една само толку. Шо сегаш ти да ни спееш? Ке видиме. Не, на Наде една да го пео. На Наде? Која? No one could save me but you. А остам трзалица. Strange what desire make foolish people do. I never dreamed that I look somebody like you. I never dreamed that I look somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. Јас мислам уште еднаш рефрено да го направиме, пошто некако си легна. Па може дури и јас ќе испеам некој трет глас. Може? No, I don't wanna fall in love. No, I
volila with you. Виде, шува слегна работа. Музички вако образовани, лесно ви има. Вториот, третиот. Ти немаш никакво, никакво, ни средно, нижо, ништо? Не, ни нижо. Нижо. Шу. Дечки, фестивалите македонски, да ги спомним или да не спомнуваме ич. Шу. Ја не знам никога, знам мак фестивал. Ома фаца имаш. Ај, шо, да, не морај, добра, не ги спомнуваме. Да не ја фатиме работата. Да. Да. Ја од 2018. Така? Јас бев 20-та валјда? 20-та, така нешто или 20 и некоја. Не знам, ама обично со Илија Кеосевски, тој си тера таму по фестивалите и тој обично ако запни за нешто тогаш, иначе и беше тука и ни го испофали Макфест и кажа дека годинава било малце поинако и така натаму, реков не знам. Мислам, имавме ни една песна, ама јас не можев да одам, пошто имав ова вези. До година здравје, може да ќе одиме, ќе видиме, ќе провериме како е, шо е, да видиме како тргнала работата и како прогресирала. Мислам, ја по 17-та ми беше кога направи некој јубилеј, дојчин, дојчинаски. Да, по 18-та не беше ли тоа? Не ми текло. Не беше 18-та, мислам, или 20-та. 20-та може, да, кога... да. Бев и јас тогаш, да. Короната кога привршуваше така да. Нешто. Сеќам дека повторно беше надвор. Да. Е, тогаш зедов за од сите пејачи, јас зедов награда за играч најдобар, за најдобар сценски настап. Зедов сите добиват кој за пејање, кој за мене за танчер ми дава. Ајде ти беше прва за втора ми беше, да. Мислам дека 15-та ми беше првата и ова втор пат или трет пат ова ми па таква награда, што значи суптилно ми велат дете немој да пееш, оди играј со транчерите позади. Седи уживај, не се замарај. Јако. А што сакав да речам? Уште една тема не знам дали да отворам. Пошто вие ми сте да речам поискусни музичари. Темата се вика Евровизија. Дали мислите дека треба да дојме или не треба да дојме или што мислите какви се вашите нема зошто да чувства да не одиме, за треба да одиме да ама меѓутоа да не биде толку толкава фама околу тоа дали ќе влеземе во финале нема да влеземе мислам сите знаеме да дали политичка игра дали е затоа што не знам што да бла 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 натаму. Едноставно е добро искуство за секој пејач. Тоа дефинитивно, таа сцена. Пред толкава аудиториум така. Да настапи. Мислам, пред се, самите фанови што се нели на земјите, така. Тука, присутни во арената каде што се изведува или што и даја, нели? Тоа искуство на сцена е многу голема, така. многу значително за секој изведувач. Дефинитивно. И нели, пред толкава публика, односно аудиториум на малите екрани кои што следат, дали онлайн, дали на телевизија. Да, сега знам и Австралија следат и не знам и, каде, да, така што да. Да, така и Азија да гледа Евровизија, така што е голема работа тоа. И самото учество, нели, мислам, не мора да значи дека ако не влеземе во финале, не сме забележани, така, не знам, не било ништо. Да, ама не знам и некако чуден пристап не има. Вложени бисни, како сакаш. Дали, не знам, тој принцип на бирање на песни некојаш ми е чуден избор. Меѓутоа, дека треба да сме дел, треба да сме дел. Факт е, дека голем број од нашите песни кои што биле изнесени на евровизиската сцена, изведени, се останати како хитови. Да. Низ Европа. Да. Што не е мала работа. Не е мала работа. Конфирмација и на земјата и на пејачот кој што е изведува песната. Дефинитивно. Така што, ген, не е мала работа да се настапи на Евровизија, а не мора да толку па и да се прави голема од типот на мора да влеземе во финале. Леле, сега колку бодови ќе ни дадат, дали ќе ни дадат, зошто не ни дадат и така натаму. Мислам, Евровизија. Години после тоа. Така. Беше Евровизија, не знам, памтите со оркестар на времето. Mm-hmm. И тогаш веќе беше, знаеш, кој ќе донесе најдобра песна, најдобар вокал, некои други вредности се оценува на Евровизија. Сега е спектакл, е шоу Евровизија. И мислам дека по-забавен карактер треба да биде. Ја еве сега криво ми е Супермен на пример. Не, наискрено кажувам. Да. Мислам дека таква песна ќе пројде многу повеќе таму,
Значи, тоа беше забавна песна. Ако ќе му лепне, значи, вака зуб. Нема, штосна песна, баш за таму. За ме подсети се, дека да, беше супермен исто. Гатјата преку панталон обавезно, како супермен шано. Обавезно гатја спидо клонов преку панталона. И веруе, ќе влезевме во финале. И немаше да носам... Да, немаше... Немаше да носам... Се прокламираше дека си бил LGBT заедница, да? Да, види. Ми се јавија многу... Ми се јавија многу луѓе да ми речат, брат, не си ти за таму, седи уживе. Не, таман работа, таман работа. Значи... Тенденциозно кон... Не, таман работа. Заедницата беше повеќе тенденциозно кон... Кон Виктор. Не, да, шала настрана, значи, не можев да носам и да сакав таков костум, пошто фала Богу авторски права и така натаму. Ама планиравме да направиме некој чешит, да направиме нешто што кој ќе го видиш, нема го заборавиш одмаѓе, ако ништо друго ќе речиш, види го овој шо прави. И тие ги памтат најмногу. И тие поминале најдобро. Да, да. И тоа беше и планирав било како да најдам чаре да летнам еднаш, па што сака некај. Скапо е, што сака некај. Значи не ми интересираше мене. Јас сака вака зум да му направам еднаш таму. Било каде, било како, не видно, ако треба. Малце вака преку сцената, ама да летнам некај, да се пуштам, да му изглумам чешит некој. И ќе беше смеја, ќе беше многу јако. Чешит некој да му направам. Чешит? Чешит, со тъ. Майтап. Майтап. И учиме битолски, да, на телевизија учиме битолски. А посилно е до мене кога го слушам битолски, затоа што не ви чисто доаѓа. Да, да, да. Значи, сум по потекло од Димир Хизарски, крај така да... Да, да, да. Шо преш, шо ти да преш? Да, шо тоа е муавет. Дечки, да маниме нешто за крај вака, заедничко. Ајде. Може да и евровизиско, не викам јас, не, не е проблем, мислам. Нешто шо било. Не знам, таа ми дојде прва. А текст памтиш? Ај, рефренот ќе омани на два пати шо ако не. И минем го замени со плана фокери. Шакира и мано на мене ми ги забрани. Случи кој те зрени стави, ме те разбира. Плава тога фокер стана ти, а јас ма лудова. Си ти на ми, на ми. Да, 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 имало, песништа, песништа, замерак. И немаше некоја... Ово е свеце вика музика... Да, Каролина. Моја свеце... Каролина Гочева. Да, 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 тоа била на фраза, тоа ми намрати, јас сам дека мој дни ни... Ни постојат 8 ноти, постојат 7. А, годе? Нема врска, ајде, има измеѓу таму полустепенчиња, ама не ги бројме ни. Тоа беше на македонски, па не го слушна светот, нели? Добро, сад, арно и немаш и Google Translate таму, пошто шо знаеш. Фала ви многу, да не сакат уште нешто, кажите да испејте, нешто да испееме или да бегаме, доста е, да не претераме. Да бегаме? Да бегаме, да бегаме. Ајде, ајме едно кафе да пиеме. Имам деца дома, мене жената ме чека, сега... Ме чека ручејко овај вечерата спремна дома да си дојдам, да ме нарани, да ми измасира, знаеш како? Станеме јас гладна. Меден месец. Не ушаја да пустам. Дечки, фала ви многу што ми дојдовте, чевено рача ви пуштам вака од далеку. Задоволство. Фала ви ше еднаш, се надам дека ви беше лабаво. Наше беше? Да, да, да. Наше беше. Наше беше. Фала ви ше еднаш, дај да ви, а тука сме, кај сме, која камера, ова е камерата, супер. Дечки, фала ви вас што не следевте, се гледаме наредна недела во 18 часот или во 6 сата во Битола што ви рекле. Се надевам дека ви бевме лабави и лабавете си понатаму со нашата програма. Поздрав!